По 40-ти пат ќе се одржи манифестацијата Штипско културно лето, децениска традиција што и оваа година нуди богата програма, исполнета со културни и уметнички содржини. Стартот е закажан за 24 јуни, активностите ќе траат се до 30 јули, со вкупно 35 настани распределени низ повеќе локации. Со оглед на интересот, организаторите повикуваат публиката на време да ги следи објавите и распоредот на настаните. Штипско културно лето, 40-тото издание е веќе подготвено и спремни сме, подготвени сме за старт. Почнуваме следната недела од 24 јуни и се до крајот на седми месец, односно до 30 јули, имаме содржини вкупно 35 на број кои, еве, се трудиме да го задоволат интересот на публиката во Штип, па и пошироко. Почнуваме на 24-ти, реков, со концертот на чалгиска музика на Филип Шубевски Екзија квартет, а потоа продолжуваме со неколку содржини кои се пред се наменети за најмладата популација, односно младата публика, да создадеме една навика за следење на културни настани кај нашите најмлади сограѓани. Имено тука е театарската представа Пепелашка, еден спектакл театарски на Националната установа Антон Панов од Струмица. Тие ќе гостуваат во големата сала на Домот на културата. Еве ги поканувам во оваа прилика најмладите да дојдат и да ја проследат оваа представа. Потоа следуваат неколку други содржини, како што се изложбата на илустрации и стрипови, односно работилницата за изработка на илустрации и стрипови на Славица Купенкова, која ќе се реализира во Домот на младите. Програмата опфаќа разнолики културни форми, така и од народната постарата музика, одбележје на постоењето. Значи, се на се содржини разновидни по својот карактер. Имаме музички програми кои ќе бидат реализирани, традиционално камерни, кои ќе бидат реализирани овде во ова култно место, Уметничката галерија Безистен. Меѓутоа и во Домот на младите, каде ќе биде реализиран и концертот на Националната џез установа, која всушност и официјално ќе го означи почетокот на Штипско културно лето на 29 јуни. Понатаму следат други содржини кои, рековме дека ќе бидат пред се интересни и лесни за летниот период, онака како што е карактерот на летото. Влегуваат ли народните песни, ќе имаме ли нешто од културно-уметнички друштва или претежно се од ова? Имаме, и фолклорот е застапен во оној дел што го спомнав, детскиот, имаме фолклорен дуел помеѓу Кудристо Донев, најмладиот состав на Кудристо Донев со Ињеска гајда, ќе имаат фолк дуел во Домот на културата Ацо Шопов, тука ќе биде многу интересно. Штипско културно лето станува важна платформа за промоција на културата и литературата, особено кај младите генерации, и продолжува да ги негува вредностите во градот. Инаку, оваа манифестација е целосно поддржана од страна на Општина Штип.